Нова средба меѓу Сонки и владата, според првиот човек на самостојниот синдикат Недалков, после изгледа дека штрајкот во образованието ќе продолжи и утре, независно од средбата. Игор Манасиевски е пред владата. Игор, може ли да се насети некаков епилог? Така, Тања, закажана е средбата, потврдена и од страна на господинот Недалков и од владата. Имаме потврда дека средбата е закажана за во 16 часот, почеток во 16 часот. На неа ќе присуствува премиерот Ковачевски, најавено дека ќе присуствува министерот за образование Шакири, министерката за труд и социјала Тренчевска и представници од СОМ, кои што на оваа средба доаѓаат со своевидно засилување. СОМ е првиот човек на европските синдикати за образованието како подршка на сета она борба што ја има СОНК. Теоретски постои шанса да се дојде до некаков договор и учениците да почнат со настава утре. Но тоа е само теоретски. Според Недалков, ова теоретска можност е оценета како многу минимално веројатна. Секе зависи од тоа со каков предлог излезе владата на оваа средба, а целиот тој предлог, се што ќе биде предложено, сепак ќе треба да отиде пред членовите на СОНК на одлука. Затоа тој вели дека многу е мала веројатноста дека денеска ќе се донесе некаква одлука што ќе ја потврдат членовите на СОНК за да почне утре наставата. Многу поголема според него е веројатноста дека и утре ќе има протести, но се ќе зависи од преговорите кои што ги следиме во овој момент во владата. Инаку тие остана на своите ставови, го прашавме и за тоа дали е можно да протестираат, евентуално да се спромени моделот. Тој рече и таа опција би требала да се најде пред членовите на СОНК на гласање, не може тој сам да одлучи. Да погледнеме на кусо кои се неговите ставови, неговите изјави кои што ги даде утро. Се надевам дека до вечер ќе имаме добри резултати. Во секој случај, доколку немаме договор или продолжи процедурата на изјаснување на членството во однос на понудата што ќе ни ја дадат од влада, во секој случај јавноста ќе биде информирана и тоа би значило дека најверојатно и текот на утрешниот ден ќе биде под знакот на штрајкот. Не знам колку би било тоа прифатливо и веднаш да се работи, без разлика што еви дел од слободното време на членовите би им се одзело за вечерва. Меѓутоа, мали се изгледите дека може вечерва нешто се случи, да носење на нова одлука. Во секој случај, се поизгледно е дека утре продолжува штрајкот. Секој предлог кој што ќе биде понуден од владата, ќе иде на експресна расправа во членството и изјаснувањето на членството ќе биде пресудно за нас. Дали ќе биде прифатена понудата или не. Само да подсетиме, тие во претходните преговори ја одбија понудата за 10% зголемување на платите, остануваат на својот став за зголемување на платите од 18,4% усогласување со минималната плата. Меѓу другите барања кои што денеска ги повторија се продолжување на преговорите за подпишување на колективните договори за детските гранги, денки, основното средното образование, за високото образование, како и за ученичките домови, студентите, за колективните договори за 23-та и 24-та година, а остануваат генерално на главното барање, тоа е зголемувањето на платите. На овие преговори, како што спомнав, ќе имаат подршка на овие преговори кои започнуваат во 16 часот од страна на Сузан Фолкен, која што е европски представник на председателка практично на Европскиот синдикат за образование, која што денеска беше со нив на пресконференцијата и таа изјави дека генерално доаѓа со подршка од 127 членки слични на СОНК, меѓу кои СОНК, и практично добиваат подршка преку неа од 11 милиони учители ширум Европа кои што членуваат во овој европски синдикат, и го повтори ставот дека СОНК има право да ја прекине наставата, со право има право да бара и повисоки плати. Такви биле примерите на штрајкови во европските земји, и исто така кажа дека важна е улогата на учителите, потенцираше уште еднаш дека е важна улогата бидејќи тие ја подготвуваат иднината на оваа земја. Да погледнеме кусо и нејзината изјава. I am here to express the solidarity of our 11 million teachers across Europe with SONC, with the teachers and its affiliates in their cause, in their rightful cause to ask for higher standards of salaries for the teachers. If I understand correctly, that's a question to me, to ask if teachers, when they go on strike, stop working in class. And yes, they do. When they go on strike, then schools are closed, kindergartens are closed,
So that's what a strike is about. Така, на прашањето каква е практиката во европските земји кога има вакви штрајкови, кога ќе се изгуби доста од наставата заради која трпат и учениците, таа одговори дека во некои земји тоа е законски регулирано, а во претежно во голем дел од земјите тоа е практично предмет и на овие преговори, на преговорите освен за платата, најверојатно ќе се договори како да се направи таа надокнада на изгубените часови. Очекуваме средбата да започне во 16 часот, ние ќе ја следиме некаде најрано, до се надеваме за вестите за во 18 дека веќе би имале ставови изјави за да известиме јавноста. Сите се во очекување дали од утре се враќаат децата во училишните клупи.